паца, што седи со мене во клупата, вчера рече на наставничката: не сакам повеќе да седам со Дарко. Како? Па не сакала да седи со мене во клупата. Зошто? Ти, големиот, слушна? Чека, што требаше да слушна? Добро. Кај ти е умот? Знаеш ли што се случува дома? Ќе го оставиш ли весникот еднаш? Ере, го остави. Задоволна ли си сега? Епа, со син ти, никој не сака да седи во клупата. Нели те загрижува малку тоа? Мене? Не. А кого треба да загрижува? Еј, чекајте бре. Направивте од влакно ортома. Само јас треба да се грижам за се. А боже, ми имам двајца мажи во куќава. Жено, удри малку на сопирачките. Запри малку. Знаеш што? Кога си нервозна, од небезначајни нешта правиш, знаеш што, трагедија, катастрофа. На вистина ништо не те разбирам. Повели. Не ме разбираш. Маца станал и пред сите во оделението рекол дека не сака да седи со Дарета наш во иста клупа. И? Ќе ми дозволите ли да ви објаснам? Ама нема тука што да се објаснува. Голема работа. Маца не сакала да седи во иста клупа со нашиот Дарко. Ама јас одам на родителски состанок. Јас црвенам таму. Ти си читаш весничиња. Еј, чекајте. Од сега натаму ќе си дојдам дома и цело време ќе си молчам. Ништо не ви кажам. Да ми купите... кученце. Кученце? Па да, кученце. Со него ќе си разговарам, тоа ќе оди на родителски. Сине, контролирај се и внимавај што зборуваш. Која е таа маца, да не сака да седи со тебе во купата? Не е тоа маца, туку мојата симпатија. Знаев. Што скокаш така како петала? Знаев. Вие нешто како да криете од мене. Зборуваш како да не си било дете. Мајка ти се родила готов правник. Значи сега јас испаднав глупава, нели? А такво нешто никој не рече те моло. Со маца ги расчистивме работите на големиот одмор. Да не ја тепаш. Ама како можеш да помислиш на такво нешто? Во нашата фамилија нема маж што тепал жена. А што треба да помислам? Па на големиот одмор се случило нешто многу убаво. Погледни го, дарите наш. Погледни го, види го. Целиот свети. Со маца се договоривме писмињата со срца да ги давам на големиот одмор. Правилно. Е, дури сега ништо не ве разбирам. Може би јас не те разбирам. Ама, еве сега, мислам дека се разбравме. Не е ли тато? За срце, татино. Некој како да звони. Па, оди и отвори. Повели, влези. Добар ден. Ми треба Дарко. Дома е. Која си ти? Маца. Во иста клупа седиме со Дарко. Маца. Даре.